Мојот следен гостин е професор доктор Любомир Фрчовски. Професоре, добро утро. Добро утро. Не знам дали станувате толку рано. Тен утрински брифинг. Да ве прашам, фон предпоставувам дека се прилагоди, бидејќи сте вие дека на правниот факултет на фон, се прилагодивте на новиве насоки на работење во од дистанција? Да, всушност испразни универзитетот, студенти нема, као куќа на духовие, и инсталираа некаква интернет врска, платформа, платформа Teams, па ќе видиме како тоа ќе функционира сега со ова учење на дистанца. Добро, тоа ќе биде ново искуство, ама од друга страна може и кризата ќе не натера да пробаме разноразни технологии и методи кои што може би требало до сега веќе и да ги знаеме, ама ете, доаѓа се тото на ред. Професоре Фрчковски, една е оваа здравствена, да кажам, цел комплекс од проблеми кои го разговараме со кризава, но друг е овој политички комплекс од проблеми кои што ни дојде на дневен ред да го разговараме со кризава. Македонија е во ситуација на техничка влада, распуштен парламент. Вчера лидерите се договорија дека изборите ќе се одложат, нешто што беше очекувано. Сега е главната битка на друга страна, воредна или неворедна ситуација. Што е вашето мислење прво за целиот овој сегмент од прашање кој што е до вчера вечерта со се средбата кај Пендаровски и се случува во Македонија? По уствари тоа не се поделени прашања. Има една тема во политика која се вика биополитика. Таа е врска на политиката со одредување нашиот живот и во која заснова, и тоа е онака ептен централна тема, и овие прашања се уствари по мејнстрит, по централната тема на таа биополитичка и биомоки на власта. Тоа се работи за моќта, секогаш е во прашање за центарот на нашите животи. Така е. До сега во редните состојби, а прашање на воредна состојба беше третирана како авторитарен режим, како Јужна Америка, како антидемократски режим. Одеднаш гледате дека авторитарноста, реакциите во Кина, како реагира Јужна Кореја на авторитарните системи, односно типот на воредно реагирање на државата, може да биде хуманистички ориентиран. Са тоа е скандал. Мислите, за либералите. На ефикасност, тоа е скандал за либералите. И како може авторитарноста, односно тие брзи решенија, да бидат во корист на нашите животи? Да даваат подобри резултати да колку демократски. Тоа е елементарен скандал, се гледа во разните совети на експертите до политичарите. Они као имаат дистанца према воредната состојба е стал како имаат некакви други решенија измислуваат кои усвари не држат само за да избегнат терминот воредна состојба. Иначе, инаку воредна состојба или кризна состојба, кризните состојби се решавани со законот, не се уставна категорија. Прво и второ, тие се така наречени пинктурални, точкасти. Тие се насочени кон определени локални кризи и бараат голема интервенција на државата, гледате 300-400 луѓе во полн екипаж, мощно квалификувани, а две мали општини Дебар и Жупа, тоа е колку 10.000 луѓе. Тоа ако се случи у Скопје, системот ќе колабира. Не може со кризна состојба да реши Скопје 700.000. Тоа 3-4 ситни општини, системот на кризи може да го реши, бидејќи бара голема затварање на регионот и контрола, и тоа е за тоа наменет. Према тоа терминот, тезата обшта кризна состојба на цела територија на 80 општини е абсурдна. Наменета е чисто да се избегне овој идеолошки поим воредна состојба, као страф демек владата што ќе земе во своји раце, и уствари глупаво решение, неодржливо, од оваа причина што системот би колабирал кога би се обидел тоа да го направи на тој начин, и на тоа не е наменето за тоа. Второ прашање што не може, што го исклучува кризната состојба на цела територија, е човековите права, ограничување на човековите права. Значи, ограничување на човековите права според Уставот член 54 може да се направи само согласно Уставот, не согласно закон. Према тоа, со закон за кризна состојба, вие не можете да ги ограничите човековите права, да не може да се движи, да го казните надвор, ако... тоа не можете да го направите. А тоа може на движење едно од клучите човековите Све права. Тоа не можете да го направите согласно тој закон. Морате согласно некоја категорија содржана во Уставот. А тоа е само воредната состојба. Значи, за жал, или за среќа во овој случај, воредната состојба е инструментот со кој можете да направите две работи во основа. Воредната состојба не е наменета за медицински мерки. Тие се направени. Од Филипчи тие се коректни, нема повеќе они да прават такви мерки со воредната состојба. Ниту полицијата со маски и нешто се бори против вирусот. Та има две димензии.
Едната димензија е на владата да ја даде можност уредби со законска сила, значи практично владата абсорбира улогата на парламентот, да биде мобилна, да може пари да префрлува од буџетот кои се наменети за други средства, тоа не може со владина одлука сега да прави, во помош на економските субјекти кои ќе почнат да трпат губитоци сега. Оти ова еден месец, ама 2, 3, 4, ќе почне да колабира системите кои живеат од овај социјална динамика. И тама треба се помага. Тоа владата сега не може да го направи без мерките кои може да бидат дадени во раце со вонредната состојба, односно уредби со законска сила. Тоа е клучниот дел. Да поясниме само ако дозволите. Значи, во ситуација на вонредна состојба, постапките на владата во одреден дел се постапки со законска важност. Да. А при тоа, бидејќи собранието распуштено, тие по устав се одобруваат тек од која ќе се состане собранието и така натаму. Да. Значи, во оперативноста на владата, владата има широка можност да донесува уредби кои што имаат законска важност, во што спаѓа меѓу другото и задолжување, пренасочување на финансии во буџетот и така натаму. Се. И сега тука е стравот што она ќе направи. Тоа е како единствен страв, дали она тоа ќе го злоупотреби. Видите, секоја мерка, све во животот може да се злоупотреби. Али тоа не значи да не се примени ако му е местото. Значи, во таа смисла, најважно е ова економско бафирање на губитоците на субјекти кои може да бидат големи, како се продолжува кризата. Тоа е најважно. И вториот дел е контролата на теренот. Тука сега има полиција и војска на теренот, овие типови на, да речеме, влез-излез во градовите, забавите, игнорирање на мерките, пазарите се полни, парковите се полни. Тој притисок ќе настане тука во таа контрола, ќе ги потераат луѓето по домови. Овака, молку. Се тука има една осетлива работа, што кога ќе видите полиција и војска, значи, може да предизвикате разни реакции, како од меѓуетнички, можете спекулации да правите какви сакате, али во овој систем, војската и полицијата заедно на терен ќе овозможат некоја контролибилност на просторот. Тоа е втората димензија на воредната состојба. Сега, тоа го решава проблемот на капацитетот на владата, на можноста на контрола на теренот. И во еден или друг случај, сите околу земји го имаат горе-долу преземено. Мислам дека тој пат ќе го одиме и ние полека. Но второ е решение што изборите не можат преку воредна состојба да се укине одлуката за овој одложување на изборите, мора парламентот да се врати у кондиција. Каква е сега оваа противречност во која некои викаат може да се врати парламентот, не може и така натаму? Парламентот може да се врати, зашто? Затоа што тезата е дека овој собранието кога се само распушти не може никако да се врати, е погрешна, затоа што би стоела во уставот. Една што спушта на собрание, не може да се врати. Пишува една реченица и завршена е дилемата. Тоа не е така, бидејќи пратениците имаат мандат и тие се во мандат. Независно што се распуштени. Нив мандатот им трае до избор на други пратеници. И тие се у кондиција, иако е пасивизирана нивната активност во собранијата. Процедурата на самораспуштање е процедурална мерка која треба да овозможи некоја друга, како што се избори редовни или воредни, но не е забрана за повторно конституирање собранието ако има ваква ситуација. Впрочем, председателот на собранието функционира во потполн капацитет. И практично и пратениците, тие се во мандат. Тие добиваат плата за тоа. Така да тие можат да се вратат, не е забрането. И сега, мерката на одлагање на изборите, односно поништување на воредните избори, мора да го донесе парламентот, не може председателот. Воредната состојба може собранието да донесе и председателот. Ако не е собранието, може председател. Али одлагање на изборите може само собранието. Добро, а доколку владата носи уредби со законска важност, може ли тоа да значи дека при воредна состојба владата може да донесе уредба за одлагање на изборите која има законска важност, а која собранието ќе ја потврди од како ќе се состане во првиот можен? Тоа е дилема која бидејќи се работи меѓу другото и за политички консензус, значи не гледаме значен политички фактор, е преседан, но е преседан во услови на една општа согласност, би се рекол. Тоа, доколку дојде во ситуација, не знам зошто тоа би се правило кога е возможно да се повторно собере собранието. Да. Доколку да речеме, мерките на групирање бидат такви да собранието не може да се собере на едно место, тогаш може да ја примени техниката што го примени Сенатот на Шпанија при
ова е ратификација на нашата, со Скайп ќе се собират и ќе одлучат за одлагање на изборите. Може тоа да го направат, не мора владата товарат со таков преседан. Од друга страна, кога собранието тоа ќе го направи, прашањето е, тоа може да донесе одлуки за воредна состојба. Не мора председателот тоа да носи. Значи, две работи. Одлука за воредна состојба и одлука за поништување предвремените избори прави реконституираното собрание и се пасивизира. За месец дена неговата улога презема владата. Потоа може да процени собранието дали ќе продолжи воредната состојба или не, пошто е на 30 дена и таа одлука собранието има. Зашто не? Бидејќи, како изгледа, они не можат да закажат нови избори во јули, пошто или условно може да ги закажат, што исто така многу проблематично. За да потоа пак се одлагаат. За да потоа пак се одлагаат или доколку состојбата се нормализира. Ама од кого зависи доколку состојбата се нормализира? Од Филип ќе да констатира. Може се изборите да зависат од констатација на министерот за здравство дека состојбата е нормализирана. Значи, они практично можат само да ги поништат превремените и веројатно ќе влеземе у трачница на редовни избори. Де факто е тоа. Што се за ова есен и зима закажени и така поради. И така, и така. И истовремено техничката влада има во се инклузивна е со опозицијата, тоа е окей, смирува на психолошкиот план, нема зошто, овај најглавната приказна кај што може да се прават узурпации Министерството за внатрешни е во рацете на опозицијата. Па и финансии исто така е под контрола на опозицијата. И исто така, да, тука има. Према тоа, тоа е овај нешто што би можело да... Подразбира ли тоа, професоре, дека техничката влада ќе остане во мандат до редовните избори, тоа значи со многу поголем временски мандат, отколку што беше замислено да биде 2-3 месеци. Па тоа очигледно значи тоа. Теоретски, они може да влезат во постапка за избор на враќање на политичката влада, али мислам дека ставовите се такви да техничката влада ќе остане, поради посебно поради ова инклузивност кон опозицијата. И мислам дека тоа е една состојба во која ние можеме се соочиме со главниот проблем, а тоа е преку воредна ситуација да го таргетираат пандемискиот проблем. Професор доктор Любови Фрчковски, декан на Правниот факултет на Универзитетот ФОН. Сепак да ве прашам, техничката влада е сепак техничка. Значи, таја имаше за задача и замислена е во еден вореден модел, на пржинскиот модел, да практично биде таму само за да даде легитимитет и некакво воспостување доверба помеѓу скарените страни, кога го имавме онај кризен момент со обоведувањето на пржинската влада. Сега, одеднаш ќе треба оваа влада да почне да спроведува политики кои што зависат од политички стратегии, кои што зависат од, бидејќи тоа не е сега само технички да дојдеме до изборите, па потоа се распуштаме. Земјава треба да живее, земјава треба да функционира. Прашање е дали министер надлежен ќе реши да гради пат, да гради мост или ништо да не гради. Не е веќе само 30 дена, 40 дена до избори. Нема ли да дојдеме во криза, речиси на слепо, да влеземе во една криза без она што се вика dream walking, да едноставно дојдеме во ситуација неизбежна. Прашањето е, мислам, окей, меѓутоа политичкиот одговор е очебиен. Техничката влада предизвикува помалку реакции дури и кога би предизвикала, односно би носела решенија кои се на граница на техничноста. Иако она со најголем дел ке се бави со пандемиските сапорти и логистики околу овој контейнирање на кризата, така што така биде исцрпена со тоа, финансиите нема да бидат такви да може да влече проекти на патишта, све тоа ќе биде пребацено во сапорти и логистика. Ја исклучувате може да се врати политичка влада? Па ја мислам дека тоа е многу мала можност. Многу мала можност. Прво ќе предизвика тензија, која не и треба на таа политичка влада за период од 5-6 месеци да биде на оган, таков оган, да секоја мерка биде проблематизирана, све биде легално коментирано. Према техничката влада, истовремено има премиер кој има релативна популярност, што е добро за владечката влада, да сега да не го менува, се враќа овај партискиот лидер, ова е добро сега решение кој има некаква симпатија, така што не мислам дека и на политички ќе го игнорира. Знам, професоре, ама се случува сега да практично ДИК биде врвниот орган при непостоење на собрание кој што одредува како треба да се понаша владата. Например, вчера викам двајца министри да ни гостуваат овдека, а они ми велат, знаете, се објавија пратеничките листи кандидатски и ние веќе ДИК не предупреди дека не смееме да влегуваме во кампања.
тие двајца министри се на листите за ово. И се доаѓаме до едни парадоксални ситуации. Сега министриве не ќе смеат ни на пресконференција да се појават, бидејќи ДИК ќе каже чекате ви уствари да до јуни, јули таму уствари правите кампања или може до ноември. Така што една... целиот процес со активноста на ДИК кој чини негде 4-5 милиона евра, не може да го фрлат сега со вакви небулози на дискусии како што, него мораат со обнова на собранието да го завршат тој процес, тие пари да не ги трошат за штампање на листи и да ја ослободат. Тоа е јасен дел, но каква е оперативноста на владата во услови кога се они практично се уште предизборна техничка влада? Како ќе се однесува владата во своите други капацитети? Кои се ќе видиме, тоа се првични искуства. Ја морам да ви кажам дека приворената состојба ја многу ме интересира. Ви знаете, она прашање конечно може да се одговори влагату такси и ве праша ќе ја биде ли државата. Да, да. Сега му одговарате, ќе ја биде. Они знаат, затоа што активноста на владата, односно на Министерството на здравство во област, покаже дека државата уствари функционира. Така што елементот на воредна состојба функционирање војска полиција ќе покаже некоја оперативност на државата која, под наводници, ќе ја биде. Тоа е голем тренинг, тоа е страшен. Ова е динамичен притисок на овие органи да покажат. Војската ништо не правила до сега. Групи оделе во Афганистан, нешто кратко вежвала сега. Ке биде истурена полиција. Како ке се однесува на меѓуетнички план, како ке се однесува со контакт со граѓани. Тоа е све неверојатен тренинг на тој механизам административен. Би сакал да ви предложам, при крај сме на разговорот уште 3-4 минути, една ситуација да ми ја прокоментирате. Практично во опозицијата се наоѓа во многу деликатна состојба. Од една страна тие се разбира, бидејќи се одговорни, бидејќи се луѓе кои што го сакаат здравјето на нацијата и така натаму. Тие сакаат да успее с протестувањето на ширењето на вирусот и селата криза да помине со што помалку здравствени ефекти, но од друга страна посакуваат техничката влада која предводи СДСМ да не даде добри резултати во економија, во социјала и така, за да можат утре да излезат на избори и да кажат еве Шекеринска таму во карантинот пеел оркестар, вие чизмите, не знам што, не миете улици редовно и така натаму. Како ја коментирате оваа, да кажем, една контроверзна ситуација во која што е ставен Мицковски да кажува понекош и глупости со неговиот здравствен тип, а од друга страна да мора да се мери со успехот на владата? Она е во таква тешка ситуација и по повод влезот во НАТО и во ЕУ. Исто така, сакаме да влеземе натре, но извештајот на ЕУ е погрешен. Мислам, таква е да ситуација не е видена кај нас у ствари таа глупост. Тоа не е видена ни у авторитарниот режим, таква глупост, у таков офсайт не влегле. Меѓутоа, моје мислење дека они функционираат на погрешен, на еден стар, архаичен начин, дека мора да најдат да ја направат лоша владата. Некој пат која ви доаѓа време, да ги добијат изборите, шо и да прави владата, гласува и тудат кај вас. И во овој случај не можете, ова Филип ќе ја работи предизборната кампања на владата. Шо ќе правите? Он, ако функционира добро, 70% од кампањата им ја зработува. Они сега имаат 5-6% преднос. Ако ова трае добро, они ќе имаат 8-9% на крај преднос влада. Не можете тоа го избегнете. А не може да го нападнат, бидејќи се пак препознан како столб на стабилноста и на одговорот. Тоа е и на функционирањето на државата, што ка македонците, па као мала зашто имало секогаш Министерството на внатрешни, не е било јасно така голем рейтинг. Тоа е таа импресионираност на мали нации од држава, униформа, функционирање, администрација, дисциплина. Така на тоа, ако изфункционира, тоа нема спас, тоа ќе отиде се на контото на власта. Професор доктор Љубомир Фрчковски, декан на Правниот факултет ФОН во Скопје, ви благодарам за ова утринско гостување. Ќе ни простите, може би ќе ве викнеме доколку се искомпликуваат ситуациите. Чомовски сака исто така кајде го да седнете, а Чомовски која сака нешто да крај го добива, нема бегање. Така што ви благодарам за ова гостување.